Здраво, јас сум Драган Георгиев, имам 20 години и живеам во Штип, Македонија. Припаѓам на малцинството Власи, живеат во Македонија. Власите биле, значи, предците кои живеале во Македонија, како што се индијанците во Америка, така се и власите во Македонија, не само во Македонија, туку и на цел Балкан. А друго за мене можам да кажам дека студирам информатика во Штип исто, и Штип е еден од универзитетските градови во Македонија. Значи, студирам информатика, сакам да шетам, исто така играм фолклор. Значи, фолклор ми е страст или како хоби. Имам прошетано на многу места со фолклоро и сакам уште да се бавам со тоа. Па, надевам се дека некој ден ќе можем да се бавам професионално со фолклор. Сакам да шетам, да запознавам нови личности, да пробувам различна храна. Исто така многу сум сакал да отидам во Кина, во Јужна Африка, посебно во Рио, да учествувам на карневало. Моментално се наоѓам во Албанија, во Тирана, на семинар. Многу ни е убаво. Уживаме, дружиме се, запознаваме нови луѓе. И така, фала, чао.